го добив некаде во текот на месец септември повикот од Арслан на литература.мк или таа нотификација дека имаат новитети за детската литература и несомнено дека апсолутно Арсламина или литература.мк, така тие две платформи прекрасни кои што функционираат и се во една релација, а овој пат некако го апострофираат повторно детското уживање и тоа преку овие фантастични изданија кои што ќе имате прилика наскоро да ги погледнете во кадар. И сето тоа благодарени на нашата Ана Несторовска-Саздовска, уредничка на новите списанија кои што ќе ги представиме. Имате прилика и во Форшпорно да слушнете. За ученици прв детски клик и детски клик и пиер во Арсламина. Добро ми дојде. Добро најдов. Официјално прв пат студиски јас и ти. Во студија, да, меѓу тоа со години веќе соработуваме. Со години, Ана. Благодарам за поддршката ни. Во секое време знаеш дека го уживам книжевниот свет, она што го издавате. А меѓутоа, особено кога сето тоа некако е посветено, а никогаш не ги пропуштате децата, бидејќи тоа се нели генерацијата која што потоа создава креативен свет. И знаеш кога го добив баш и повикот и нотификацијата дека го подготвувате ова како издавачство, што ми велиш две години ферментира идејата за да се создаде веќе нели ова детско списание и за предучилишна возраст. Се потсетив, веројатно ти ке се сетиш на некој од нашите први можеби училишни списанија како Наш свет, Развигорче. И така некако си направив една реминисценција, се велам, убаво е што ќе имаат прилика, не знам дали сега во моментот образовниот систем или училиштата ги имаат можеби тие се уште списанија, ама ако ги немаат сигурно ќе дојде една добра понуда и тоа што го направите. Освежување на пазарот, освежување за новите деца, бидејќи нашите списанија, прв детски клик и детски клик, а заедно со тоа и списанијата за предучилишна возраст Звезди, го освежуваат пазарот, одговарат на потребите на новата програма училишна и исто така одговарат на потребите на новите деца. Еве, Марина веќе го споделува, тоа ни е некако цел спектар од изданија и официјално, ако не се лажам, ова се првите броеви, така? Првите броеви, во раце ги држиш промотивните броеви. Од Звезди е и првиот број, кој што веќе беше дистрибуиран во градинките. Еве така како изгледа. И она што го честитав на целата ваша екипа, Ана, е дека, вистина, ако нешто промовирате и последниот период, тоа се илустраторите, нашите македонски илустратори, кои што, мислам дека и преку ова издавачство го добиваат, мислам, нека аплаузот кој што дополнително треба да биде присутен. Секоја чест. Не само илустратори, туку и македонски автори млади поддржуваме, се навраќаме на корените, односно на постарите автори, подсетуваме на нивни значајни дела. Значи во нашата, како представник на Арсламина, можам да кажам дека имаме голема понуда на широка палета од производи, односно изданија, кои што се однесуваат на децата што сакаат да читаат повеќе, се однесуваат на лектири. Меѓутоа, во фокусот овој период ни се и новите списанија, прв детски клик, детски клик, кои што деновиве треба и да бидат унесени во училиштата. Значи, почнуваме со ноември, стартуваме со една нов убав проект. Секоја чест, еве како од прилика изгледат, ова официјално ќе има прилика секој дете да го доживе и да го добие. И нели имавте една, како беше кампањата за потикнување? Читањето е супер мок. Еве, држиме, Лјупчо, можеме да го прикажеме и овој кадар. И баш како што кажав, во период кога се случува некаква декаденција, може би во креативниот свет, македонскиот јазик и литература, генерално може би и добро е, во ред. Ако доминатата гори на некако и голем дел од факултетските професори зборуваат за тоа дека може би нема начин како би се активира македонскиот јазик, или нели не само читачките навики, туку и секторот за изучување на книжевниот свет кај нас, нели генерално целиот македонски јазик со неговата комплексност, ова може би ќе допринесе малку повеќе за тоа, бидејќи јас се сеќавам дека не заборававме месечно да ги добиваме Наш свет во нашите раце. Едле чекавме да прочитаме, значи читавме, сакавме да ги доживееме овие корици. Списанијава, значи новите списанија прв детски клик и детски клик токму ќе разбудат повторно таа љубов на децата кон читањето. Имаме тие се водат и како едукативни, меѓутоа и како литературни списанија, затоа што внатре објавуваме доста раскази, песни, гатанки, го потикнуваме размислувањето не само во делот кај да речеме науката, меѓутоа пошироко да размислуваат децата. Значи, овие списанија ќе им помогнат на наставниците,
пред се, може да ги употребуваат во настава затоа што се одобрени од Министерството за образование, ќе им помогне на родителите во оние факултативни сати кога нема кога сакаат да им го пополнат корисно времето на децата, меѓутоа и самите деца кои што се во даленска настава и кои што имаат слободни часови за креативно изразување, ќе може преку овие списанија да се изразат, да научат нешто ново. Значи покрај тоа што го учат она кое што е по програма, ние ја опфаќаме програмата затоа што ја следиме програмата по месеци како што ќе се учи во училиштата, даваме и содржина плюс. Ги шириме нивната љубопитност, нивните интереси, ги потикнуваме да творат, да работат, да размислуваат. Ќе се потсетиме сигурно некои архаизми, можеби нешто што е нели? Некаква има, традиција. Има и нешто традиција, има нешто ново, значи една комбинација. Еден убав едукативен пакет е сево. Значи диверзитетот од секој аспект што се однесува до истото. И да не забораваме ѕвезди. Тоа е ова. Исто така кој што ќе го добиваат нели дечињата за предучилишна возраст така, во градинки ќе биде исто така? Во градинките веќе е присутно нашето списание ѕвезди со подлисток од ѕвездички кој што има и работни содржини. Е многу интерактивно, сето тоа забележа дека е многу интерактивно. Интерактивно со сите списанија, значи после секој текст има некаква задача. После секоја задача пак има и потик на наставниците како да ги употребуваат сите овие списанија. Да, тоа е мало потсетување на нашето детство кога сечевме липа ОТП, така беше предметот? Па така, да. Нешто. Значи, од мали нозе децата ќе учат пред се медиумска писменост, шириме со овие списанија. Затоа што друго е кога држиш списанија во раце, друго е кога се листа, исто како што е книгата. Едно е чувството кога ја читаш електронски, меѓутоа друго е кога ќе ја отвржиш. Тирите најбаво се читаат во рака кога се. Исто така и списанијата. Имаат можност да се дополнуваат, цртаат, и така ќе ги вежбаат и рачињата да пишуваат во предучилишната возраст, а во училишната имам иставано и вежби буквално за првачињата да почнат да ги пишуваат убаво буквите. Официјално излегува во следниот месец ноември сега, утре, како ќе биде? Да, прв детски клик и детски клик во ноември, а тој веќе е третиот број го очекуваме. Значи, веќе од септември си почна во градинките си ги работа, да, има голем интерес за списанијата. Импактот и реакциите искрено? Одлични се, да ви кажам. Во време кога миславме дека луѓето ќе се затворат, кога нема да, дека не се веќе интересираат за списање, напротив, тие се од неопходна помош, не само за родителите, туку и во градинките ги употребуваат учителките, вежбаат дечињата. Мислам, многу се интересни и они се интересираат за нив. Имаме веќе позитивни... Па и незалудно, нели, споменати дека и од Министерството имате подршка имаме, и да, некако... Имаме, да, значи неминовно е кој се употребуваат во градинките списанијата. Министерството за труд и социјала да добиеме тоа одобрение. Исто така и за тие за училишто, там за нив имаме пак одобрение од Министерството за образование, дека може да се употребуваат во наставата затоа што се компактни со програмата. Има толку многу работи, се вака како ми апострофираше, ќе се обидам да не пропуштам, ма ќе ме потсетиш. Знам дека имате сега повторно промоција на лектирните изданија. Ако нешто се случив, тоа е мојата внука минатата година, те момна баби ги сите од Хари Потер. И знам дека ги има некој од веќе вашите издадени нели делови од Хари Потер. Би сакал малку повеќе за тоа да споменеме лектирните издани понатаму во делот филијалите на литература МК. Така, да. Значи, ние имаме еден поголем, амбициозен, голем проект кој што се нарекува лесно читливи лектири. Направени се со фонд за дислексија. Што значи тоа? Дека направени се, дизајнирани се за потребите на децата што се во фаза на почетно читање, учење на читање и на деца кои што се соочуваат со проблеми при читањето. Како дислексија, да речеме? Како дислексија, да. Значи, фондот е внимателно избран и одговара на оние параметри светски кои што се за правење на учебници, книги, материјали за деца кои што се со дислексија, со одредени проредови, со сликички и така натаму збогатени се. Значи, едно, може би мислам дека околу 60 лектири од програмата која што е со официјалната лектирна програма се објавени, реобјавени и се со ново руво. Исто така, таа едиција е проширена и со читанки. Тоа се за деца кои што сакаат да прочитаат книга плюс, кои што сакаат да си ги прошират видиците. А Хари Потер што го спомна, значи бидејќи е првиот дел од лектирите, го имаме објавени во лекторно издание, меѓутоа ја имаме објавена целата едиција со 7 книги. Официјално се е комплетирано? Комплетирано е се за сите млади и поголеми фанови како тебе. Да ти кажам, да, не престанувам сега, по особено празничен период се потсетуваме секогаш на Хари Потер, инаку
апропо, нели илустраторите, Калиопи Трпчева е едно од оние кои што ги активираме. И сега додека јас и ти говоревме за лектирните изданија, одеше во кадар, токму ова Шила е исто така уште нешто од вашето ново издавачство. Станува збрза сликовница. Прекрасна, мора да забележам, толку убаво четиво со илустрациите кои што ме подсетуваат, не би сакал компарација, нели, бидејќи се е автентично и уникатно на свој начин, Калиопи е фантастична, мора да забележам ако не гледа, поздрав. Ме подсети на некои такви мистични ликови на Тим Бартон, кој што ги има Тим Бартон во своите филмски дела и цртани дела. Да, станува збрза многу убава сликовница, поучна пред се. Наминете и за возрастната популација. Да. Значи, топла приказна за едно девече срамежливо кое што има проблеми, ева, во случај во дислексија, има проблеми со читање, со покажување емоции, па таа наоѓа начин на кој што ќе си ги изрази своите чувства, односно изработува кукли. И секоја кукла е една емоција. Значи, има тага, среќа и така натаму. Вели, како што растеше Шила, така растеше бројот на куклите кои што таги шиеше. Да, значи, се ширеле и емоциите, освојувала нови емоции. Нови хоризонти, нови емоции. Ако во моментот не гледате, сигурно има доста читателска публика која што особено е поддршка нели за литература МК и издавачството Наш Сламина. Можеме некој од вас да вклучиме во програма. Со Ана решивме денеска да ја доделиме Шила и секако и Сидоран Мун. Да. Дамата која што се надевам дека скоро ќе дојде. Инаку фантастична е Јана Мишо, мора да ја поздравиме. Јана Мишо е авторката на Шила, Харијет Мункастер, па се надеваме дека ќе дојди таа. Се надевам, значи, се надевам. Есидора Мун, посебна, бидејќи е поинаква, тоа го зборевме многу одамна, така што 30... Како беше телефонскиот број? Тука сме, ајде. Може реже слободно да го испишете телефонскиот број. Првиот кој што ќе се јави, ги може да го вклучиме? Може да се вклучи. Нека ги остави своите податоци во режија или ако сака нека се вклучи во програма да ја поздрави Јана. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Голем поздрав до наш гледач. Како сте утринава? Поздрав до Марче водителот, а за Јана најубав поздрав, преубава книга подарува. Да, Јана Мишо, инаку авторката на Шила. Одлично, ќе имате прилика да уживате и да подарите можеби некому од овие книги, иако Шила повторно ќе потсетиме дека е нели наменета и за возрастната популација, да. Може публика да ја чита, значи тоа е и за млади и за повозрастни. Супер. Ви благодарам што сте со Телма телевизија и да не забораваме, имаме нови сликовници од домашни автори. Ване Костуранов ќе ги поздравиме, Владимир Лукаш, нови бајки од Македонија, новата едиција Љубов на прв збор, сега Ана ќе ми дадеш само насока. Ова се дел од тие изданија, значи поклони се почнат Владимир Лукаш и Љубиша Каменаров. Кончето од Рингишпилот, една стара песна од Јован Стризовски, илустрирана од нов автор, меѓутоа оживеана неговата песна во сликовница. Нов наш проект се нарекува Љубов на прв збор. Пред неколку месеци ја промовирав новата книга од нашиот Ване Косторанов, кој што имаме долгогодишна соработка, да, Рекичето што сакаше да порасне, и многу други изданија. Тука ќе ја спомнам и, ако имаме време, едицијата Нови бајки од Македонија, која што ја реализираме заедно со Браво Сине. Значи, Нови бајки од Македонија со нови бајки од наши млади автори, илустрирани исто така од нови автори, со кои што ја потикнуваме на некој начин не само нашата литература, туку и авторите ги подржуваме. И, Ана, за крај, литература што третира емоционално-социјални теми. Веројатно повторно стана збор за нешто ново од вашето издавачство? Објавуваме книги кои што третираат одредени емоции, чувства, ситуации. Да, значи тоа е нашата авторка Христина Стефановска, серијал со 4 книги кои што преку сликовници, преку примери ги обработува чувствата различни кај децата, значи во случај книгите што ги држиш се лутина и страв, имаме уште и за среќа и за тага, во кој што бидејќи таа е психолог, таа на еден стручен начин ги обработува емоциите кај децата, има внатре многу задачи, интерактивно за да ги изразат своите чувства
играјќи, читајќи, тие всушност ќе се изразат и ќе кажат зошто се лутат или пак зошто премногу се радуваат или пак зошто се тажни и така натаму. Одлично, прекрасно. Имаме и други изданија за справување со булинг, нешто што е многу актуелно во моментот во училиштата, изданија за за соочување со одредени заболувања и така натаму. Значи, децата од мали нозе треба да се едуцираат, а ние возрасните треба да им дадеме вистинската литература за тие да читаат и да се едуцираат. Нели дете што чита, еден ден ќе биде возрастен што размислува, па во таа насока и се и нашите изданија. Ти благодарам за овој прекрасен свет од книжевност. Не беа малку изданија кои што ги имате и како велиш, таа идеја што ферментираше две години официјално се реализираше. Потсетувам и честитки за новата генерација на ученици од годинава што ќе имаат прилика да уживаат во детски клик, прв детски клик и секако веќе третиот број на издавањето на предучилишна возраст, подошно ова издание на Звезди. Ана, поздрав, навистина ми беше драго што официјално ги представивме и овие четива. Продолжуваме секако за да ја промовираме вашата литература.мк. Благодарам.